18-лица на возраст од 32 до 61 година, од повеќе градови се уапсени во Србија во рамките на акцијата Армагедон, што ја спроведе службата за борба против организиран криминал, како и неколку полициски управи. Осумничени се за кривични дела прикажување, прибавување, имање порнографски материјал и експлоатација на малолетно лице за порнографија. Тие ја контактирале малолетничката преку Фейсбук и барале да се фотографира гола, како и да им испраќа фотографии и видеа преку оваа социјална мрежа. Договориле средби со неа поради сексуални односи, иако на почетокот на комуникацијата им посочила дека имала 15 години.